Пензија за рударите со вкупен стаж од 40 години, најави министерката Јагода Шакпаска при денешната посета на рудникот Саса. Ние во 2018 година донесовме законско решение со кое што се овозможи спуштање на старосната граница за пензионирање на рударите од 58 години на 50 годишна возраст. Меѓутоа, заради погрешно толкување на дел од носителите на извршителите, да речам, на законот, се случува да дел од рударите не може да го искористат ова право и од тука Министерството за труд и социјална политика ќе направи измени кои што ќе овозможат да рударите со вкупен стаж од 40 години, вклучително сиот период додека биле во рудник или евентуално дополнителни години, ќе може да им даде шанса да одат во пензија како и останатите граѓани. При денешната посета на Саса, министерката Шакпаска ја потенцираше и важноста од почитувањето на безбедноста и здравието при работа. Затоа што само работници кои што работат на сигурни, на безбедни места, се мотивирани и создаваат дополнителна вредност. Со задоволство можам да кажам дека условите во рудникот Саса на вистина се согласно светските стандарди за тоа како треба да се обезбедат безбедни услови за работа. Вработените, менеджментот на рудникот кажа дека врвен приоритет за нив представува безбедноста на рударите кога влегуваат на нивните работни места. Освен со рударите, министерката Шакпаска денеска имаше средба и со генералниот секретар Скот Јеланд и дел од раководството на Саса.